Владата донес одлука раселените од поплавените подрачја сместени во прифатните центри да бидат згрижени до 1 април. Одлуката доаѓа по барање на Министерството за труд и социјална политика. Ибрахими уверува дека доколку некои од сместените во домовите немаат услови да се вратат дома, рокот може да биде продолжен, но претходно на терену уште еднаш ќе се утврдува состојбата. Доколку постојат услови, мислам дека не треба да се злоупотребат институциите, туку да се вратат луѓето на своите места. Да дозволиме тие средства да се пренасочат онамо на вистина каде што е потребно. Бидејќи сепак ова е трошок за Министерството, но тоа не значи дека нема да ги покриеме овој трошок, туку напротив, секаде каде што е потребна помошка, ние како Министерство секогаш тука се наоѓаме. Незагрозените жители од поплавените подрачја не се задоволни од пролонгирањето на рокот. Велат нема доволно време за целосна санација на нивните домови и враќање на животот во нормала. Фадел Рушити тврди дека нема доволно пари за да го изгради домот до 1 април, бидејќи во семејството никој не работи, а парите кои ги добили од државата за обештетување не се доволни. Не успевме ништо, пошто касно примавме помоч. До 1 април ќе стигнете? Тешко, бога ми, да ти кажам право тешко, пошто нема доволно пари. Слична и состојбата и на уште стотина раселени кои се сместени во двата прифатни центри. Велат доби обештетување, но со тие пари не можат да го вратат животот во нормала. Децедни се дека ќе останат во домовите, се додека не им се реши проблемот. Во домовите Томе Стефановски Синик и во Партенија Зоографски се сместени вкупно 125 жители од поплавените подрачја. Тие до пред една недела беа соочени со улицата, а по напорите остануваат во домовите, но само уште два месеца.